Аз съм Деспина Ристова, студент на електротехническиот факултет при Университет Гоце Делчево Штип. Оваа година сум абсолвент, значи се уште студирам. Во моето досегашно образование и сите овие 4 години кои што ги поминав на Университетот Гоце Делчев, стекнав преголемо искуство, не само во формалното и во неформалното образование, затоа што се стремам кон тоа да се вклучам во повеќе области истовремено, да се посветам на науката секако на електротехниката, меѓу тоа да бидам активна и во други делови, во други сфери од општеството. Универзитетот Гоце Делчев ми овозможи една добра пракса, пред се теорија, и ми изгради во личност каква што очекував и сакав да бидам. Значи, моите амбиции ги исполнив на тоа ниво до кое што сакав всушност да стигнам. Се надевам понатаму дека и истите ќе се имплементираат и во пракса, затоа што пред се треба да се знае дека колку и да е релативно млад универзитетот Гоце Делчев, сепак кадрите што излегуваат и образованието е квалитетно, затоа што еве ние студентите и завршените веќе студенти и ние кои што сме на прагот на крајот на нашата едукација, можеме тоа да го потврдиме. Понатаму каде? Понатаму се гледам реално овде во Македонија, затоа што сметам дека квалитетот треба да се имплементира во овде, затоа што доколку сите излеземе надвор во странство, би сакала да отидам да се надоградувам на странски универзитети, да запишам мастер секако на некој странски универзитет, меѓутоа целото тоа знаење кое што ќе го стекнам, сакам да го вложам токму во нашата земја, бидејќи сметам, се уште имам надеж дека можеме да просперираме како народ.